Почитувани, почнува Разбистри се. Борбата за здрава животна средина е заедничка. Но кога се работи за оние кои што ги контролираат и санкционираат играчите кои што ги прекршуваат правилата на игра, тогаш наистурени во таа игра се инспекторите. А таму очигледно имаме проблем. Екоактивисти укажуваат на инспектори без доволен интегритет, нестручни инспектори, инспектори кои што честопати се делегирани и по партиска линија, кои наместо животната средина штитат бизнес интереси. Од тука и не треба да изненадува потребата за формирање на граѓанско инспекцијски совет. Гостинка во Разбистри се е госпоѓа Лилјана Поповска, координаторка на граѓанско инспекцијскиот совет. Госпоѓа Поповска, добре дојдовте во Разбистри се. Добре најдов. Како да стигнеме до ефикасен и ефективен надзор, ако се уште се соочуваме со инспектори кои што се недоволно стручни, кои некогаш се делегирани и по таа партиска линија и кои на крајот на криштата остануваат оние што загадуваат да не ја платат казната? Граѓанскиот инспекцијски совет е токму затоа и формиран, за да го контролира работењето на Државниот инспекторат за животна средина, бидејќи тоа е клучна институција која што треба да ја штити животната средина и да се бори против загадувачите. А бидејќи со години не сме задоволни од начинот како тоа се прави, затоа сметавме дека една ваква обвивка од граѓански организации која што тесно ќе соработува со Државниот инспекторат за животна средина, ќе го контролира, некаде ќе помага, ќе нуди своја експертиза, своји услуги и ќе помогне во комуникацијата со другите институции, ќе лобира за се што е добро, а ќе критикува се што е лошо, дека е повеќе од неопходна. Што е потребно, прашувате? Потребно е инспектори да се примаат, потребно е дефинитивно многу повеќе инспектори, но и инспектори кои што ќе бидат стручни, кои што ќе бидат добро обучени со константна обука за начинот на водење на надзорите, но потребна е и една подзаконска регулатива, затоа што само законите не се доволни. Честопати таа изостанува и инспекторите немаат врацени алатки според кои што би го вршеле надзорот, па честопати се импровизира. Некогаш свесно, некогаш несвесно, меѓутоа нема едни стандардизирани процедури на водење на инспекцијски надзор. Треба да се каже дека е потребна една изградба на еден целосен систем на координација и соработка помеѓу сите институции, затоа што не може една изолирана институција со и најстручни кадри да има и најдоволен број инспектори, а што ги нема, не може сама да работи. Потребна е соработка со други институции сродни, со Министерство за внатрешни работи. Еве, се случува сомнеж за корупција. Тоа значи мора да оди во соработка со Министерство за внатрешни работи, мора да оди соработка со судски власти, така натаму, и соработка со граѓаните и со граѓанскиот сектор. Таков еден систем, ако се создаде, ние сме тука за да помогнеме да се создаде како граѓански инспекцијски совет и тогаш ќе знаеме дека на вистина имаме еден легитимен орган кој што целосно посветено и стручно ќе се ги врши своите работи. Екоактивистите веќе отворено говорат за тоа дека одредени инспектори се номинираат по партиски клуч. Тоа честопати резултира и со несоодветни и неквалитетни инспекции, а очигледно имаме и проблемот со законот во однос на тоа кој се може да стане инспектор. Сторија на Сунчица Николовска. Нестручни инспектори делегирани по партиска линија кои штитат бизнес интереси наместо животната средина. Со вакви случаи не може да зборуваме за професионалност ниту за интегритет на инспекторатите, критикуваат екоактивистите. Затоа е необходно да се направи ревизија на целиот сектор и да се изврши реорганизација и прочистување на инспекторите, предлага Кирил Ристовски од Сдруженијето Флорозон. Ако видиме дека инспекторите кои што се вработени се по партиски клуч, аналогно на тоа ќе дојдеме до заклучок дека тие работат во заштита на партискиот интерес, односно заштита на бизнес интересите, наместо да функционираат и работат во насока на одбрана на принципот загадувачот плаќа.
Поради нистручни инспекцијски надзори, загадувачите остануваат неказнети. Има голема разлика помеѓу спроведените надзори и изречените мерки од државните инспекторати кои имаат ингеренција во животната средина. Според годишниот извештај на инспекцијскиот совет за 2019 година, инспекторатот за шумарство изрекол мерки само во 12% од неговите надзори, инспекторатот за животна средина во 10,8%, инспекторатот за техничка инспекција во 7,5% и инспекторатот за земјоделство напишал казни во незначителни 2,6% од контролите. Невена Георгиевска од ОДВА Иницијатива вели дека постојат недостатоци во стандардните оперативни процедури по кои треба да постапуваат инспекторите и треба да се подобри инспекцијскиот систем. Во процедура се и одредени листи по кои треба инспекторите да ја вршат контролата. Ние како граѓани гледаме колку можат, кај има пропусти, колку можеме тие листи да ги подобриме, значи да се направи една форма по која ќе се делува и понатака кој ќе се процесираат, да се отстранат тие пречки, да имаме веќе одредени решенија, изречени и казни. Решенијата на инспекторите не се процесираат, се обжалуваат и се враќаат и поради правно-формални недостатоци. Затоа е потребна доедукација на државните инспектори и на областените обштински инспектори за стандардите на европското законодавство во животната средина, но и поголема стручна соработка со другите извршни судски органи кои казнуваат. Инспекцијскиот надзор во ваквите случаи не завршува со самото поведување на прекршочна или кривична постапка, туку би рекол дека самата постапка завршува по правосилно завршување на овие поведени постапки. По завршувањето на ваквите прекршочни или кривични постапки кои се поведени, би се постигнала она превентивна функција на некој начин на инспекторатот, односно специјална превенција, како што се нарекува, што би значило одвраќање на конкретното лице од таквото до тогашно постапување. Со новите законски решенија за инспекцијски надзор е предвидена и инспекција, што треба да намали корупцијата и субјективното однесување на инспекторите и да ја подобри професионалноста на инспекцијските надзори. Поповска не е тајна дека инспекторатите се соочуваат со проблеми со кадарот, со опремата, со средствата за работа. Како да се надмине ваквата состојба и каде може ГИС да помогне? ГИС веќе почна да помага. Низ конкретни примери ќе ви кажам. Еве, токму Кирил Ристовски, кој што е координатор на групата за законска регулатива, во недостиг на готов текст на кој што би го анализирале, започна таа група со анализа на листите за проверка. И воедначување на тие листи за проверка и стандардизација на процедурите со кои што инспекторите ќе треба да одат на терен и да постапуваат. Прв резултат е листата за проверка за свињарски фарми. Беше побарано, ако може, да се почне од неа, затоа што се подготвуваше обиколка на свињарски фарми во Малешевијата и професорката Александра Цветковска-Георгиевска од Институтот за биологија беше таа која што се нафати подитно во една недела да ја подготви, да ја апдейтира таа листа. Понатаму, е договорено, да речеме, да се групата за отпад, која што ја води Невена Георгиевска, која што ја координира, а инако е таа замени координаторка и на целиот ГИС, е договорено да се обрати до сите градоначалници, каде што е извршен надзор над депониите. Тоа се некои 30 депонии. И замислете, само еден градоначалник од Обштина Валандово, треба да се каже, Перо Костадиновски, тој постапил како што треба и почна со чистењето и средувањето на депонијата. Значи, писмено обраќање, вршење еден јавен притисок за да ги завршат работите. Понатаму, екосвест, да речеме, што ја води Ана Чолович-Лешовска, таа и координаторка на групата за води, се нафати како долгогодишни искусни активисти во оваа област, да направат обука на инспекторите за води за начинот како да го мерат биолошкиот минимум кај малите хидроцентрали, кои што се страотна штета за природата. И дополнително преминување од биолошки минимум во мерење еколошки минимум, што е потребно. Така што се надевам дека овој практичен притисок, па и помош од ГИС ќе помогне да имаме поквалитетни инспекции. Очигледно имаме проблеми и со законот за тоа кој се може да стане инспектор, па на крајот тоа резултира со недоволно квалитетни и сработени
предмети. Е, сега прашањето е каде е решението, во законски измени или треба да се менува начинот на постапување кога ќе се излезе на терен? Пред се во начинот на постапување и во начинот на водење на институцијата на Државен инспекторат за животна средина и, како што реков, во координација со другите институции. Многу е индикативен примерот со Paper Mill во Кочани. Знаете дека со години загадува, со години сме се бореле како активисти, сме прашувале што се случува таму и секогаш бил одговорот Државниот инспекторат за животна средина оди на терен и мерењата покажуваат дека се е во ред. Што се случи сега последниве неколку месеци со друг вид, поинаков вид на мерење, поинаков пристап кон мерењата едноставно? Се случи тоа да се утврди дека инспекторот со години одел и прифаќал мерење извршени со неакредитирана лабораторија. И втора работа, со години одел, а не видел дека во дозволата, за еколошката дозвола за работа, стои погрешна бројка, три пати поголема дозволена вредност на прашина, на место 50 микрограми на метар кубен, 150. А кога отиде сега со вистинска методологија, чесно и професионално, да се измери колкаво е загадувањето, покажа над 700 микрограми на метар кубен прашина. Многу работи треба да се прават онака како што треба, чесно, прописно, професионално. Ако тоа не се прави, ќе изостанат резултати. И самите инспекторати признаваат дека имаат проблеми и со квалитетот и со квантитетот на кадрот. Анита Димитриевска-Велковска разговараше со нив, да ги погледнеме и нивните ставови. Ем нема доволно инспектори, ем не достигаат стручни кадри за контрола на загадувачите. Инженери, технолози, архитекти, градежници, металурзи, но и правници и економисти. Широка е палетата на занимања со кои може да се работи како инспектор за животна средина, бидејќи тоа го дозволува законот. И покрај тоа ефикасноста на инспекциските служби е условена од недоволниот број инспектори и добро обучени вработени. Се уште не е одобрен планот за вработени за 2021 година. Ова е една разбирана тешка ситуација каде што средствата не достигаат во речиси сите сектори. Но мислам дека би било во ред овој инспекторат конечно да може да се екипира за да можеме малку повеќе да излеземе во пресрет на потребите на граѓаните. Од инспекторатите со надлежности во животната средина бараат да се зголеми бројот на инспектори за да можат поефикасно да ги планираат и реализираат инспекциските надзори. Од инспекторатот за животна средина велат дека на терен работат 18 инспектори, а треба да се пополнат уште 12 места. Во инспекторатот за шумарство има 20 инспектори, а по систематизација се предвидени 34 инспектори. Во инспекторатот за техничка инспекција има 21 вработен, а треба да бидат 46. Во инспекторатот за земјоделство има вкупно 114 инспектори од предвидените според систематизацијата 157 инспекторски места. Бараме од Министерството за финансии определен број на вработувања, но исто така и за унапредување се потребни, бидејќи одредени кадри не се унапредени 10 години, а самиот процес на работата, имајќи предвид дека заминуваат секоја година во пензија, инспекторите неопходно е за еден краток, но и среден рок да се обезбеди доволно кадар. Ниските плати ги одвраќаат висококвалификуваните инженери од јавните конкурси, па каде што законот дозволува како инспектори се вработуваат луѓе со други стручни профили. Иако сите инспектори мора да поминат обука и да добијат лиценца, се уште не достигаат луѓе кои знаат да работат со софистицирана опрема. Имаме опрема која не може да ја употребиме, пошто никој не знае да ја употреби таа опрема и затоа ми фалат. Па рековме кај електроенергетски постройки имаме една опрема која многу кошта пари. Не е купена од наша страна, која е добијана донација. Меѓутоа, еве го, има година дена каде што настојуваме да најдеме некоја куќа или експерти кои знаат да ни кажат како се употребува тоа. Од инспекторатите велат дека имаат потреба и од интензивни обуки и опрема, кои ќе одговараат на специфичната теренска работа на инспекторите. Дали ми треба луѓе? Да. А дали овие што ги имам може да работат колку имат можности? Не. Нема средства. Не може. Нема возило, он ќе иде, денес, се ќе ми седи, се одемо. Канцеларија ми треба усе. Дам така. Значи, секогаш што мислите дека тоа да биде функционално. 5 души функционални, па после ќе барам уште 5.
а не пет паразити, и да, ајде уште пет паразити да земат, плати нефункционалноста, немат стрес. Бидејќи надзорот се врши на централно и локално ниво, државните инспектори повремено контролираат и субјекти кои се во надлежност на општините, затоа што тие немаат областен инспектор, што дополнително ја усложнува ефикасноста и стручноста на извршените надзори. Ако ниските плати ги одвраќаат оние луѓе кои имаат квалификации да се пријават да станат инспектори, а делот овие рамковно обработените не одговараат, зошто не се размисла тогаш за некое подолгорочно решение, кога веќе и самите инспекторати велат дека им се потребни нови квалификувани кадри? Во политиката, кога се прават приоритетите, екологијата е некаде ниско и многу е тешко, ужасно е тешко да се избориш за повеќе средства. Ние, како ГИС, со изненадување разбравме дека и покрај тоа што имаше заклучок од влада за итно вработување на 12 инспектори и еден правник, значи тоа се сенасе 13 луѓе, зборуваме за 13 луѓе во цела држава, а кои што се битни за пристојно функционирање на инспекторатот, иако е потребно и многу повеќе, и разбравме дека од Министерството за финансии е побарана ревизија на таа бројка. Замислете, што да извадиш, што да намалиш, кога има сенасе еден инспектор за природа, за цела Македонија, се насе двајца инспектори водостопански за водите и останатите за животна средина и ни еден правник, не еден правник што го побарало ДИЖС, таму се потребни двајца, може би и тројца правници, затоа што има очигледно сериозни случаи каде што треба правно да се постапи, каде што треба да се обжали одредена постапка, каде што концесионери, кога ги казнуваш или им одземаш концесија, се жалат, значи ти мора да имаш екип пираност внатре во институцијата со правници кои што ќе знаат како треба да се настапи. На крајот на кришта тоа го потврдуваат и бројките на изречени санкции, апропо извршени надзори. Дали се во ова ја стимулира таа култура на неказнивост? Апсолутно, апсолутно се оди натаму и токму затоа, знаете, многу е интересно што сега со целова ова отвореност на ДИЖС, граѓаните масовно пријавуваат и затоа имат повеќе вонредни надзори. Порано немало ниту верувале дека некој ќе излезе, ќе постапи, ниту пак може би ако имало пријава, се излегувало редовно. Значи, сега на некој начин практично граѓани сите се борат заедно со институцијата за да се заштитат животната средина. Но се во ова бара еден систем, не е доволно, граѓаните и покрај сите напори, и ние како граѓански инспектори. Не треба и доволен број квалификувани инспектори. Имено, се мора да се биде на свое место. Се надевам дека вашиот глас ќе биде слушнат. Ви благодарам за гостувањето во Разбистри се. Почитувани, тука е крајот на Разбистри се. Пријатно.